od diplomata postoji zbor. Zato Makedonija mora da go bilo da ovaj problem nema da ga reši preko noći da se razberemo. Nitu za mjesec, može i za godine, dve, tri. Ama moramo da pokažemo karakter. Dozvolite, dozvolite. Makedonija treba da bilda sopstvena ekonomija. Infrastruktura, evo danas kad se govori železnice su Sofija, vrzime su Sofija, vrzime su patišta, su železnice su se. Dima me razmena među lugeto. Zašto, evo, najprosto prašanje, zašto deneska Srbite, koji što bile okupator ovdek, deneska nise prijatelji. Imavme zajednički život u nekoj bivša država. I deneska odnosite, biznis odnosite, ni se mnogo silni. Тоа се ствара доверба. И јас сакам да направам доверба и со грците, и со бугарите, и со албанците овде, за да може да заеднички се изградиме како едно модерно општество. Само така ќе порастеме. Бизнесот е основниот фактор во кој што ние треба да го билдаме тука. А некој политички прашање кој што денеска не може да се решат, ќе го ставиме малце за покасно. И нека зрее и европското семејство. Да свати дека и ние не сме туку така како монета за подписување. Да, и сега поранешниот министер за надворешни ке рече, па, еве вчера во само интервју кажа дека доколку чекаме, можеме да имаме полоши позиции понатаму, доколку сега не се прифати ова шанса, односно не се усвојат уставните измени. Гледам позициите, они што ги направиве, беа толку прекрасни што денеска ќе имаме полоши. Ве молам, доста со тие иритирачки изјави дека ако не бидеме што, сонцето нема да свети. Дождот нема да паѓа. Ве молам, немојте, дека нема иднина, немојте, тоа е сулуда идеја да се каже дека немаме ние излез. Морате има излез. Значи, има еден афоризам кој што Бојко Борисов го употребува, тој е обично три влади, јас бев таму помеѓу втора и третата влада, тоа е многу симптоматично за оно што го кажа. Јас не согласен со изјавата на Османи од причини што Бојко кога паѓаше од власт и му поставуваат стотина новинари прашање, а што ќе правите сега? Ќе биде полошо, затоа што и тој вели, па видете, денот Осамново и Петелот кога не пее, значи не мора да биде Османи, не мора да биде Заев, не мора да биде и так, друг човек кога ќе дојде, денот ќе осамне. Ние ќе одиме кон Европа, ама по оно што достоинствено, ќе одиме со наши реформи. Реформите на крајот се за вас, вие сте млада. Вие за генерациите македонци ќе бидат. Тоа се реформи за нас самите. Јасно, ние самите ќе си ја градиме државата. И затоа нема да биде полошо. Зошто овој пат, ако ќе застанете цврсто, ако сте обединети, приказката за прачката, добро, јасно, за прачките, јасно, и тоа е целата работа. Европската унија е во интерес да влезе барем регионот во унијата, во тоа семејство. Еве Шарл Мишел рече дека нема да дозволат земјите од Западен Балкан да останат во таа сива зона. Сега дали ако нека ми кажеш што ќе направиш, Мишел? Што ќе направат? Еве да не останеме во сивата зона. Што е? Барат пак од нас отстапки. Па доста со тоа уценување. Сите доаѓаат со изјави, ние ве сакаме, само вие направите го што ова. Направите го што ова. Доста беше со тие. Добро, дали може би еве се тој во денешното интервју кое што беше објавено кажа дека е застапник на идејата, нели тоа едногласно одлучување да се укине. Истото тоа го кажа дека е застапник и шефицата на германската дипломатија Бербок, меѓутоа кажа дека моментално таква е ситуацијата кога тоа едногласно. Дали може треба почекаме и вакво нешто? Затоа што веќе за одредени прашања ви имате квалификувано мнозинство во Европската унија по паритет на знаете територија и паритет на гласови. Значи, ништо не е Европската унија веќе не е видете, ама треба да бидеме оптимисти. Ние секогаш сме песимисти. Така е. Треба да бидеме Европската унија се менува, се соочува со страшни предизвици. Тоа е нови луѓе, нови идеи, нови визии. Политичкиот лидершип на Европа, Урсула фон дер Лајен, е соочена со невидени противречности. Вие имате Унгарија, го имате, ја имате Словачка, имате Австрија. Тука се нашите поранешни југословенски држави, Словенија и Хрватска, тоа е еден огромен блок од 5-6 држави. Мариане, малце ќе те пресечам. Оваа влада на Европската унија, која што веќе влада е скоро една деценија, дозволи војна на европско тло. Така е. Нека го решат тој проблем. И мене ќе ме решат. Денеска светот се развија во едни невидени смерови во кои што се уште не знаеме што после известен период ќе има на како заедница. Затоа велам. Затоа велам. Они има собствени проблеми. И ние ги имаме овдек. Така е. Меѓутоа, објективно, ако немам можност да бидам со вас, дозволете ми, тогаш ќе го градам собствениот пат на начин кој што јас сакам. Повторувам,
Денеска имаме толку силни примери на земји кои што во ниједен сојуз не се, а имат успешна економија и успешен цивилизацијски напредок и стандард. Тоа се работи кои што мораме да ги земе. Немојте да бидеме едноставно задрогирани дека ЕУ, ЕУ, ЕУ и готово, тоа е единствениот пат. Тоа е нашиот пат сега, најдобар и најсигурен, ал не по секоја цена. Апсолутно, и мислам дека Европската Унија е свесна дека она што, видете, многу посериозни држави од Македонија, многу побогати во смисла на она што представува национално богатство, број на население, територија, не може да го издржат она што Македонија го издржа. Од 92 година Лисабонскиот декларација дека морате да го смените името, па блокадата од Грција, па потоа блокадата од Обединетите нации кон Србија. Па ние изгубивме за овие 30 години над 20 милиарди долари, изгубивме ние капитал кој што се одле од Македонија заради блокади, заради непринципителни односи. Знаете кој капитал е тоа? Тоа е огромен капитал, покрив нашите грешки. И затоа Европската Унија, која што сега, па Макрон го запре процесот на пристапувањето на Македонија, нели рекоа и Меј, и Меркел, и фон дер Лајен, сите дојдоа во Скопје. И сите кажа, сменете го името, и вас ви е отворен патот кон Европската Унија, затоа што вие ги направите сите потребни реформи во изминати 20, тогаш беше 21 година. Сакав да ве прашам околу тоа. Тоа е тоа, друга работа е многу битна. Друга работа е многу битна. На 17, многу битна. Само да докажам. На 17 октомври, прости ми. 17 октомври 2019 година, кажа, ние прво треба натрешно се реформираме, и ја лансираше идејата за Европска политичка заедница, нова форма на европско обединување за сите држави на европскиот континент. И вие треба да гледате дека Европската Унија, како што се реформира и се движи во она, страшни сега судири се случуваат на истокот, страшна, ќе се јави страшна, би рекол, дезориентираност на државите членки во Унијата. И ние треба да одиме паралелно, ние да си одиме, да си огледаме нашиот национален интерес, својот интерес, а потоа да конвергираме кон Европа на начин кој што ќе биде нашиот национален интерес заштитен, а во економијата и во другите форми на општествената наградба да се движиме кон оно што представува цивилизацијски прогрес. Нема друг начин. Да, сакавте да додадете. Сакав да додам нешто. Името Македонија во раните 90-те години од Грција не смееше да се спомне како назив на нашата држава. Беше тоа гувернер за Северна Грција се викаше. Сакам да кажам една работа. Сепак, со таа наша упорност на сите влади да не го менувам името, уставното име, сватија дека името Македонија не може да не го избреша. Затоа додавка Северна. Вред. Ама Македонија е. Македонија е. Тоа е на ниви денески ми смета. Сепак успеавме мала, ама мала, многу квалитетна победа, ти кажам, на овој свет кој што е околу нас. Тоа само сакав да кажа. Ниту името Македонија не смееше да биде спомнато во захтевот на Грција раните 90-те години. 92 година. Значи, ама не обединети, така тоа, ако сме обединети, верувајте, не можат ниту една, ние сме држава, луѓе, сватете, држава сме, државата си има свои каузални носачи кои што не дозволуваат, така некој ако мисли, ама нас не бива, нас не требаат луѓе, како не бива. Па имаме луѓе кои што биле стопанственици, луѓе, научници, академици, имаме се, имаме во Македонија. Само треба да го сочуваме младиот човек, вас, генерацијата што иде да градиме подобри иднина за нас. Е, сега сакав да начнам уште една тема која што исто така е актуелна овие денови, а тоа се празничните помилувања од страна на претседателката Силјановска Давкова. Како гледате еве на овие помилувања, имаше многу реакции во јавноста и од политичките партии, дали можеби станува збор за некакви подметнувања, сите креваат раменици и претседателката вели дека не знаела за кој станува збор, и од комисијата за помилувањето и од министерството за правда велат кукавичко јајце дека било, што е работата, каде е проблемот? Од мој агол на гледање, оно што јас го знам, иако не ми е тоа струка, јас не сум во таа област компетентен, меѓутоа знам нешто дека комисијата за помилување во делот на тоа што представува сите постапки од преку комисијата за помилување, а министерството за правда дава секогаш негативно мислење. Тоа го знам со сигурност. И министерството за правда е присутно во таа комисија, меѓутоа мислам дека треба реално да ги поставиме работите. Комисијата е таа која што го дава предлогот и која што го знае во детали за секој
поединец или за група, која што е офатена со помилување, знае зошто и како предлага комисија да биде извршена помилувањето. Делот членовите велат ги гледале висината на казните, какво било однесувањето во затвор? Не е само тоа. Значи, има еден комплексно прашање како вие помилувате еден човек. Значи, таму треба да има луѓе од струката, според мене. Треба да има суди, треба да има обвинители, треба да има луѓе од безбедноста. Не е битно дали се во пензија или се актуелни. Битно е дека се луѓе кои што си ја знаеле својата работа и ќе ја предложат на председателот, ќе му предложат на председателот адекватен предлог кој што тие утре ќе го бранат. Не може секоја комисија да каже, ама ние го гледавме само тој или го гледавме ова. Се знае, председателот подпишува. Та верува по сочинал на еден тим кој што ја дал предлог и таа верува дека тој тим ја завршил својата работа компетентно и стручно. И во тој контекст така треба да се гледат работите. Ако така не бараме, да не бараме намерен пропуст или пак може би има некаква политичка позадина. Сега јас не знам, не ги знам ни имињата на составот на членовите на комисијата, не знам кои се членови на комисијата, но мислам дека е принципијално комисијата да си превземе задачата, жешките костени и да каже ние го направивме тој потез да образложи за тоа, за тоа, за тоа и за тоа. И предложивме на председателот на македонската држава, на Република Македонија, да донесе таков предлог за помилување. И мислам дека кај мене е јасна, исто како што во ситуацијата во Бугарија, околу знамето, се знае дека таму амбасадорот на Македонија во Софија и протоколот требаше да се заврши работата и покрај бугарските обиди, тие се, да речеме, мајстори, сепак се тоа стара дипломатија, да на некој начин да ве наместат. Но вие имате амбасадор таму, имате конзул таму, имате предходниот ден, треба сето тоа да биде разгледано, снимено, каде ќе ве фотографират. Истата е ситуација и со комисијата. Нема што тука председателот да губи време, каде ќе се слика, што ќе подпише, едноставно си има луѓе за тоа што треба да ја завршат својата работа. Дали се согласувате со тоа? Не целосно, Марија, не се согласувам, од проста причина што актуелниот председател е мој и близок пријател и почитуван како професор. Животот ме научил и мене и ја го пренесувам тоа мое искуство. Верувај, ама и проверувај. Не може сепак незиниот подпис е тој што дава закон за ослободување аболиција. Комисијата може да даде предлог. Сметам дека ова голема лекција која председателката ќе научи за понатака како ќе се справува со овие предизвици. Комисијата, по моја лична перцепција, е политизирана. Идат локални избори, може ќе има и парламентарни избори. Се е тоа една игра која што без граници за личности, барем тие што се спомнати како аболирани личности. Ве молам. Стучен човек, председател, не може да биде. Ниту смее такви работи да му се подметнува да ги подпише. Затоа мора да има два тима, ако треба, и три тима, еден со друг да се проверуваат со цел да не дојдат до вакви грешки. Целата јавност е денеска фрустрирана од ваквите потези и на председателот и владата генерално. И владата реагира веќе на нив. Значи, не смеја такви работи да се случуваат. Ако градиме обшество, каде што навистина ќе владе законот. И правдата. И правдата. Се слагам. Да, ама затоа, ако стојат имиња кои што се релевантни и како обвинители докажале, и како суди се слага, во кариера. Види вака, по мене, за тоа. Комисијата која што е денес, кака не изе, колективна оставка треба си даде. За овој предлог што го даде, комплетно колективна оставка. Или едноставно председателот нека ги разреши. Тоа е моја лична перцепција. Добро, си уште немаме информации, барам јас до сега немам информација што... Ја верувам дека ќе следи, апропо ова што го вели Трифон, ама јавността веќе реагира и ќе мора да има реакција од председателскиот кабинет. Ке мора да се каже... Денеска цел ден се очекуваше одговор што се случило на вчерашната средба. Ке дојде, сигурно те одговор. Ова е голема лекција за година, за мојата председателка. Голема лекција, сметам дека од ова ќе излече многу поуки, вршејќи ја својата функција следните 4,5-5 години. Така да, сметам дека апсолутно нас не треба председател, кој ќе биде навистина татко или мајка на сите градини во Република Македонија. Меѓутоа, во кој што ќе се аболират личности со сомнителен квалитет, кои што имат некоја политичка позадина, таа работа не смее да се случува.
Е, тоа се работи примери кои укажуваат дека ниту ЕУ ќе ни ги прифати, а ние уште повеќе помалце можеме, повеќе не можеме да ги прифатиме таквите работи. Како ти сакаш да влезеш утре во ЕУ, која овде имаш држава во која што аболираш ти човек кој што е криминалец, дрога, оружје, се тоа, тоа се работи кој што се не свойствени. Ти си стушнал во затворите во Америка, во Европа, да се ослободуваат луѓе кои биле со тежок криминал. Не може, бре. Маријане, има некој ниво, до каде, до кој степен може да се иде на тој план. Немајте, ова се претерва. Во секој случај, и самите наши настојувања на четирите области, значи демократизација на институциите, реформи во структурни реформи во правосудството, борба против криминалот и корупцијата, алудира на тоа ова што го велите, дека ќе биде клучна заложба на новата македонска влада и на новиот македонски председател. Ама со овој чин ја руши и самата влада. Заеднички ги трча изборите и председателски. Не сме така. Се уште Маријане, има, не сме. Не, во рете, ама се уште има можност да се нешто да се коригира. Апсолутно, може да се представува, може да се коригира. Представува фундамент на борбата против криминалот и корупцијата, на борбата за добар статус на правосудните органи во Република Македонија, па и на Министерството, кое што ќе треба да предложи секојаш, и тоа има своја улога во комисијата. Мање, очекувам синхронизирани односи председател влада, бидејќи од исти ред доаѓаат. Вакви работи не сме да се случуваат. Па јас сум убеден дека ќе бидат избегнати, затоа што вие рековте нема случајни работи. У животот, јас барем сум убеден, нема случајни луѓе, случајни нешта и случајни потези. Значи, се е причинско-последично детерминирано во животот и сега ќе треба да се превземат соодветни акции во кое што некоја состојба, која што се на почетокот согледува дека не функционира, ќе мора да биде консолидирана во тој поглед. Добро, уште една тема сакам да, бидејќи сме при крајот, оваа да завршиме исто така, а тоа е најавата на Бујар Османи дека дуи веќе прават закон за озаконување на победник со победник. Што сметате во врска со ова? Дали може би препознавате во ова решение кое што го нудат, нарушување на унитарниот карактер на државата? Видете, јас, например, Македонија како држава е настаната во антифашистичка борба и основските темели на Македонија за национална држава и социјална правда се поставени на 2 август 1944 година. Ние во текот на овие 80 години, оваа година правиме 80 години од 2 август 1944 година, успеавме толку да разградиме државноста на Република Македонија во смисла на трансформација од една држава која што има и унитарен карактер и субстрат на македонската држава е македонската нација. Лозунгот на македонската борба е Македонија на македонците. И сега вие ако правите Македонија да направите заедница, односно држава на етнички заедници, тоа е страшна грешка. Или партиите кои што, еве да кажем отворено, ДУИ е политичка партија која што беше политичко крило на воена формација. Ако се сеќаваме, што беше конфликтот 2001 година, тие луѓе дојдоа не од внатрешноста на Македонија, дојдоа од Косово, од Международен протекторат, воена формација со нелегитимно вооружена. Генералниот секретар на НАТО, Робертсон, 2,5 месеци тврдеше дека се тоа терористи. Па потоа дојде ваша колешка, она што беше од Кристијан Анампур, дојде во Александар Палас и да ми убедуваше дека тоа се рибелионс, бунтовници. Го смени вординг од Западот и тие станаа бунтовници. Меѓутоа, факт е дека ниту една друга политичка партија, албанците имаа во тој момент ДПА, структура во власта која што имаше 6 министри, која што имаше стотина директори, која што беше вградена во системот, кој што почна да се отвори Универзитет на албански јазик. И сега ние говориме за формација која што дојде нелегитимно и потоа ја внесоа, пак ќе кажам, меѓународниот фактор ја внесе во парламентот во Република Македонија. И сега тие ќе ни кажува дека треба да има критериум ние да бидеме племенски заедници, кај што поглавицата на македонската племенска заедница и поглавицата на албанската етничка заедница ќе седнат во парламентот и ќе се договарат кои како ќе прават влада. Ниту албанскиот народ во Македонија, делот од албанскиот народ, што морам да го кажам, албанскиот народ си има свој субстрат во Албанија. Таму е националниот субстрат на албанскиот народ. Тука албанците сепак се дел од албански народ и живеат во Македонија заедно со македонците. Меѓутоа, мора да прифатат дека
етнички заедници во Македонија. Има македонска нација која што е супратна оваа држава и има делови од други народи кои што си живеат во друга територија кои што се самото белели. Јас сметам дека ова решение е неприфатливо, само уште кратко да кажам на емисијата, да го чуеме само мислите. За мене тоа е неприфатлива идеја воопште. Бидејќи како градиме општество, вистинско општество, граѓанско општество, во кое што нема национално себе, нели се променија некои уставни закони кои што беа балансер, па имаме мериторен систем. Градиме општество на вредности. Не може етникум од мене да ми владе во Македонија. Мене ми требат луѓе. Не без разлика од која етничка заедница. Луѓе кои ќе бидат посветени на државата и на граѓаните пред се во овата. Па како да се надмине оваа делба? И бидете вака, тука веќе, не се гледа етничката димензија, се гледа вредността на човекот. Да. Многу работи се во старт направени. Криво дрво насадено, криво расна, верувате ми. И самиот Охридски договор си бара една своја ревизија, во кој што некој работи, кој што денеска се кочница во нашето функционирање, мора да се расчистат. Меѓутоа, далеко од тоа во кој што треба се потенцираат етничката припадност на одени политички партии. Единствено, албанските партии се чисти етнички, македонските во основа не се. Имате и други националности, према тоа, или градиме граѓанско општество, или тогаш да се поделиме да бидеме федерална држава, федерација. Тоа е на крајот од кришлата, може би и најчесен однос кон нештата да си ги знаеме сметките, рачуните. Не бегам од секаков диалог, али да градиме заедничко општество. Кој ќе биде најдобро? Денеска е Австрија, која што е мала држава. Она е сојузна држава, федерација. Швајцарија е федерација, Германија е федерација. Не бегам од системот кој ќе го поставиме. Туку работам на проектот како да направиме функционален систем за сите заедници тука. Само една додавка. Рамковниот договор, брзо, да. Само една реченица. Да. Рамковниот договор 2001 година во август е вграден со 15 амандмана во уставот на нашата македонска држава. Рамковниот договор, да не го мистифицираме. Тој е само еден хронолошки акт, тој е веќе архивиран, уставот е тука. Дајте да дискутираме за уставот, так, за граѓанството, како да го градиме нашето заедничко живење во Македонија, како граѓани на Македонија. И да создадиме предносен систем кој што е имаментен за Македонија. Господа, ви благодарам за денешното гостување во Само вистина. Почитувани гледачи, вам ви благодарам за вниманието. Останете со програмата на Канал 5.